Во подготовка на 57-та седница на Советот на општина Кочани, која ќе се одржи во петок на 19 октомври со почеток во 9 часот, денеска три комисии одржаа свои состаноци. Комисијата за мандатни прашања, избори и именувања расправаше по предлог решението за именување членови на Управниот одбор на Општинската јавна образовна установа Отворен граѓански универзитет за доживотно учење во Кочани. Комисијата за култура, образование и спорт и права на децата, со која претседаваше нејзиниот претседател Жаклина Сеќаровска, расправаше по информацијата за почетокот на учебната 2012-2013 година во основното и средното образование на подрачјето на општина Кочани. Со своја дискусија на оваа седница се вклучи и советникот Рами Велиев. Се заблагодарувам и на советникот од администрација што даде исцрпни одговори на забелешките на колегата Стоилков, но во исто време на администрацијата имам забелешка и сугестија да во иднина овие работи денес што ги образлагаше на прашање на колегата Стоилков, да се содржат во информациите, како колегите советници би биле задоволни од информациите и не би дозволиле, администрацијата не би дозволила да советниците поставуваат дополнителни прашања за некакви си пропусти во информациите. Значи, информациите да бидат поисцрпни и поцелисходни. Комисијата за финансии и буџет и локален економски развој расправаше по предлог одлуката за отстапување на работи сопственост на општината Кочани на Средното општинско училиште Ѓошо Викентиев во Кочани. За утре во 9 часот е закажана седницата на Комисијата за комунални работи, планирање и уредување на просторот и заштитата на животната средина и природата, на која членовите на комисијата ќе расправаат по четири точки од дневниот ред, и тоа по предлог програмата за дополнување на програмата за работа во областа на располагањето со градежно земјиште во сопственост на Република Македонија на подрачјето на општината Кочани за 2012 година. По предлог заклучокот за измена во насловот на урбанистички план во населено место за изградба на фотоволтаични централи во неколку катастарски парцели, предлог одлуки за донесување на урбанистичко-планска документација за промена на трасата на сообраќајна инфраструктура за неколку катастарски парцели во катастарска општина Кочани, како и предлог одлука за донесување на урбанистичко-планска документација за усогласување на намената на катастарска парцела број 4773/1 во катастарската општина Кочани.